Иран започна напади врз енергетски инфраструктури во заливот по воздушните удари на Израел врз Саут Парс гасното поле. Целта на Иран е да го казни регионот и да ја наруши испораката на енергија. Најпогодени се терминалите за течен природен газ во Катар, како и рафинериите во Кувајт, Саудиска Арабија и Обединетите Арапски Емирати. Овие удари предизвикаа скок на цената на нафтата над 110 долари за барел, а европскиот газ порасна за повеќе од 25%, бидејќи пазарите предвидуваат долгорочни оштетувања и ризик од глобална рецесија. Ситуацијата предизвика пад на криптопазарите. Биткоин се спушти под 70.000, а Етериум падна под 2200 долари, додека трговците ги намалија позициите и преминаа во готовина или краткорочни безбедни инвестиции. Дури и претседателот на САД Трамп го смени тонот, повикувајќи на деескалација откако претходно се закануваше со големи удари врз Саут Парс. Ситуацијата покажува колку е енергетската инфраструктура на Персискиот залив чувствителна и колку глобалната економија и криптопазарите се зависни од стабилноста во регионот.